Добар ден. Денеска ќе изработуваме. Добар ден. Денеска ќе правиме креативна работилница. Од волница ќе правиме кучен за мали. Значи во процедура е постапката и припремата како треба да се почне работилницата. Потребни материјали за работилницата ни се: хартија, картончиња од тоалетника. Волница во било каква боја, може по светли бој. Кажи ми само силикон и пиштолче за силикон за лепење. Ели бисери, очиња, шарени, зрни, црвена трака, ножици и хартија во боја. Само едно фрукче треба. Значи, од картонот, од тоалетната хартија. Сечеме две кручиња, од едното кручче го лепиме од долниот дел, од долната страна. Треба сега да се сечат. Се се добра, така? А ми почнавте, ама како без лепа? Така ли? Епа не пишам. А, вие со финта добра, може. Така е одлично. Одлично. Да, моткате до нека или не? Потоа на картончето мотаме од волница на која боја сме ја одбрали. Го мотаме целиот картон со волница. Еве како све тоа оди. Сега 3 месеци че се ножици да те го исече. Со ножици вака да направиш. Нема. Ја вака гледаш, вака да направиш. На едно само. Со ножиците. Кругот да го исечеш. Е така, полека. Еве сме кој не мора. Дај да ти го дам. Супер, ако не се гледа, не се гледа. Не се гледа. Требаше така, ама им беше така. И сега, сите имате кругчиња сечено? Немаме. Чекајте, дали имате сите кругчиња? Мене ова ми одговара на... А еден со ова убавеш? Не, не, не. На крупцето. На крупцето. Ма ја можам кушат, да го свртам. Шо крупчинја да ја поставите ги на масата? Еве ги крупчинјата. Еме крупчинјата. Две крупчинја. Ето, ова го видат. Чуе ги крупчинјата? Не се ја. Не бе нато. Ова треба се побитка. Вака, да не ти се напред да ти покажам. Прво ти ставиш ова да не ти се одрика. Значи, слушнете ме сега. Едното кругче, го взимате едното кругче и околу него мотате волница. Значи, да не се гледа кругчето, мотате волница околу едното кругче. Да не го сгужвате само. Разбрате? Е, цел. Е, так. Ајде. Околу кругчињата мотате волница. Да? Ајде, почнете да мотате околу кругчето. Ако сте завршили на ова. Истата боја или друга? Истата, истата. Истата боја. Не, летуште, само ке моташ и го дрчаш со рамка. Ама паѓа по тоа. Потоа се носите со рамка и кажете се за залега. Да, да. И за второто чисто. Не, за второто не е. Второто е за долу. Едното кругче, дали ви е замотено на стоја? Чекай. Едно го замотено кругчето и сега со силикон го лепиме. Значи, од двете кругчиња, едното го лепиме за картонот, на картонот мотаме еден слој волница и ова е другото кругче, што околу него исто мотаме волница.
Следната постапка е на истата, на истиот картон од озгора се прават по 2-3 слоја волница. Да, пишна волница, ова е може у едно, ова е треба ше одно. Па добро да нема врска, е? Ева, господа, мајца, ки ги залепи си. Ајде, тој да, не страшно. Ајде? Ај сеќи ми го ова и да го пратам ова. А зашо го здесим ова? Добро. Ајде, некоја песна ќе запееме или шо е вака типа нека. Ајде, можеби. Мени е добро ќе запееш. Кирил Димо, еве ми копа. Или која друга песна сакаш? Ја сум готова. Процедурата кога се залепи картончето, кругчето до стола, а другото кругче замотано со волница, се лепи крајот на волницата со силиконскиот лепак. И истото ова кругче што е замотано се лепи од озгоре на картонот што е измотан со волница. И го мотим, го залепуваме, значи другиот дел од картонот со волница врз картонот. Кој би изгледало вака? Еве како изгледало, значи горниот и долниот дел од картонот со волница. Следната процедура е зимаме волница. Значи треба вкупно три да имате на не, на некоја ова нова стојање и 30 пати ја мутаме волницата. И така 3 пати по 30. 3 пати по 30, да. Значи такви снопчиња треба да имаме 3 од по 30 пати. Да. Не се брзете по полек. Чекај да ќе покажеме некој финален сите продукт. Сите во исто време ќе направиме. Да, оди таму. Не може прво. Да, прво. Ајде, ајде, вие помош. Ајде, вие. Вие значи се вие значи. Ајде, второто сега. Ама не изи беше многу тесно, како почна вака. Професионално мотање според Кате. Јао, Катице, браво. Браво, Кате. Свака чест. Браво за Кате. Хајде. Кате на фурка, така? На фурка. Хајде. Чекај. Значи од волницата што е мотавме? Од волницата што ја мотавме, три волници што ги мотавме по 30 пати, од едната волница, ја взимаме едната волница и ја преполуваме на пола. Ама да видам дали и на средината ја врзуваме. Добро, одлично. Добро, че вие сте готови. Тука како е? И од останатите две волници ја правиме истата процедура, ги врзуваме на средина со конче. Значи, од сите три волници делови што ги врзавме, едно одбираме и ја ставаме од озгора, ја лепиме со силикон и доаѓа во коса на кучето. Значи ова се лепи со силикон. Сега ќе го залепиме. Значи еве како би изгледало залепено косата на кучето. Со следните две што ни остануваат. Едното го од половината го преполуваме. И го сечеме на пол. Што ќе дојде би изгледало вака. Истото го правиме и со другото.
Значи го биткаме на пола и го пресекуваме на половина. Ова се шипите на кучето, кои што сега ти ги залепиме во долниот дел од картонот каде што е полица. Од кога ќе се залепат носите на кучето, од кога ќе се залепат носите на кучето, со ножички ги сецкаме, ја сецкаме по улицата и би изгледало вака. Е, шубо. Можете да видите некои други дела направени. Нека да ги видиме. Од сите страни. И така се продолжува. Е, баш шубо. Браво, и сечете го сега овој дел вака. Супер. Чекај, дај да го видам, дај камерата да го види. Браво бе, дечки, браво бе, многу сте интересни. Е, и шарено кутре. И розевкото ноже се снега малце. Не само зелен биде исто. И тоа. Но убаво биле. Сега правиме мустаки. Абе, снимаме, престани. Сега ќе добиете мустаки и очи. Абе, наме, бе. Сега спремаме мустаки. И ќе ги залепиме заедно со очињата. Е, така. Еве очиња. И носе ќе се залепи, и мустаки. Еве ги мустаките, еве ги очите, што ќе ги залепиме на кученцето и бело носе ќе ставиме. Одиме на лепење со силикон. Ај, очиња на вака, ако можам? Добре. Чекай. Чекай, сега ги лепим, да? Има. Чекай. Може би една тука да ти дам да сам почиња? Тука? Ето така. Значи ова е финалниот продукт од кученцата. Чие тоа? Еве како треба да изгледат опашката, со ноджињата, очињата, мустаките, јазичето, носе, и косичката. Да. Косичката може да се одве и во улницата и да биде малце подушево кучето, како пудлица. Е, така. Е, и се гледаме во некоја наредна прилика. Е, така, е, поздравете и вие, бе. Махнете. Со кученцата махнете.